Факултетот за туризам и угостителство Охрид претставува високообразовна институција која што има повеќе од 50 годишно искуство, традиција во креирање, создавање на кадри во сферата на туризмот и во сферата на менаџментот. Студиските програми кои се изучуваат на Факултетот за туризам и угостителство се студиска програма туризам, гастрономија, хотелско-ресторански менаџмент, осигурување и менаџмент со ризик, царина и шпедиција и менаџмент во услужен сектор. Како што гледате, еден дел од студиските програми, значи туризам, гастрономија, хотелско-ресторански менаџмент, се од областа на туризмот, профилираме кадри кои се вклучуваат во реалниот сектор, во бизнисот. И она што кај овие студиски програми не прави конкурентни, тоа е што веќе неколку години се чувствува недостиг на кадри од областа на туризмот, а посебно од областа на угостителството. Другата група студиски програми, осигурување и менаџмент со ризик, царина и шпедиција, менаџмент во услужен сектор, се студиски програми каде се профилираат кадри кои влегуваат во услужниот сектор и со еден дел од тие студиски програми сме навистина уникатни, сме препознатливи во регионот и привлекуваме студенти не само од нашата држава, туку и од поширокото обкружување. Факултетот е лоциран во срцето на Охрид, во бисерот на Балканот, а располага со навистина одлични просторни капацитети, технички опремени предавални, наставен кадар, 33 доктори на науки, и претставува навистина една оптимална комбинација, можност за кариерен развој и исполнет професионален студентски стандард. Почитувани матуранти, ве повикувам да го одберете Факултетот за туризам и угостителство Охрид како ваша високообразовна институција каде што ќе го продолжите вашето образование. Ве повикувам да постанете дел од традицијата, дел од заедницата на над 10.000 дипломирани студенти, кои денес се професионалци, исполнети научници, кои што во реалниот сектор функционираат. Покрај можноста да завршат високо образование, да ги стекнат тие 240 ЕКТС кредити, на Факултетот за туризам и угостителство постојат акредитирани студиски програми и од втор и од трет циклус. Од втор циклус мастер студии постојат и во сферата на туризмот, студиски програми од областа на царина и шпедиција, осигурување и менаџмент со ризик, додека на трет циклус студии, докторските студии, функционираат акредитирани студиски програми од областа на туризмот, од областа на менаџментот осигурување и од областа на царината и шпедицијата. Значи, имате можност комплетно, покрај дипломските, додипломските студии, да реализирате и магистерски, односно докторски студии.